Одлука за помилување на осудени лица, потполно се ослободуваат од понатамошно извршување на неиздржаниот дел од казната затвор осудените лица Сенат Ибраим Фејзули од село Кондово, Глигор Ѓорѓе Николов од Кавадарци, Сали Узеир Узеири од село Долно Палчиште, Сабахудин Мурат Мујановиќ од село Долно Коњари. Делумно ослободуваат од казната Александар Никола Василев Росоман, Марина Доне Трајковска Долно Карласлари, Аурон Емруш Лимани од Прешево и Ѓоко Марин Поповски од Скопје. Првиот е ослободен, бил осуден за разбојничка кражба. Третиот е неовластено производство и трговија со оружје. И четвртиот е тешка кражба. Добро, ете, имаат повеќе тешки кражби, повеќе оружја, поише разбојнички. А иначе последниот е Ѓоко Поповски, овој што беше за Мерцедесот. Е, он е заслужено ослободен. Сум ги следел тие судења, значи за глупости човекот. Види, имаше неколку пријатели што ме убедуваа дека ќе ги помилувала овие од 27 април. Може ќе ги помилува у идно време. Не, види, се може дел од овие луѓе стварно па заслужува, ама не верувам дека поише заслужуваат од уставобранителите.